добро вечер. Да здравиме за душата на Република Македонија, кој од вторникот наамо веќе не постои. Ова е вода, почитувани гледачи. Јас и не пијам алкохол. Меѓутоа, гестот е симболичен. Ние всушност наздравивме за душата на една држава која вторникот наамо според договорот помеѓу Ципрас и Заев треба да замени во историјата. Ние кои сме малку повозрасни, кои се сеќаваме на распадот на поранешна САФР Југославија, во период од 27 години сме сведоци на две нестанување или исчезнување на двете држави во кои сме живееле последните 27 години. Тоа не е работа со која можеме да бидеме среќни. Можеме да најдеме милион оправдувања зошто тоа се прави, меѓутоа не можеме да одговориме на прашањето кој ни е мандатот историски од нашите предци, од нашите деца или нашите неродени внуци да правиме нешто за што не сме добиле мандат. Ниту еден од нас нема мандат да го менува името на Република Македонија. Ниту еден од нас има уште помалку мандат да ја менува историјата на нашите предци. Во вторникот беше договорен историски банкрот на Република Македонија. Ние ќе добиеме нов стечен управник. Новиот стечен управник кој ќе раководи со тој историски банкрот на Република Македонија ќе биде Ципрас или некој еден грчки премиер. Господине Заев, пред самиот крај на емисијата да ве прашам доколку Социјалдемократскиот сојуз дојде на власт? Нема доколку, ќе дојде на власт. Значи, моето прашање е доколку Социјалдемократскиот сојуз, нели така, дојде на власт, може ли да дојде до промена на името на Република Македонија? Додека дишам. Додека го дишам овој македонски воздух и додека ме држи памет, дека мојот дедо, мојот татко, сите мои предци, јас, мојот син и ќерка сме македонци, родени овде во Македонија. Тоа не може да се случи. И не само тоа, верувам дека не постои роден човек во Македонија. Подготвен да излезе пред парламент и да бара промена на устав заради промена на уставното име. Република Северна Македонија, со превод на сите јазици. Името е предвидено да биде за севкупна употреба, а ќе се прецизира со амандман во уставот. Знаете што значи држава банкрот? Значи Република Македонија денес е во историски банкрот. Ако Бугарија некаде пред 20-25 години, во времето на владата на Жан Виденов, се соочи со финансиски банкрот, тогаш на чело на бугарската држава дојде валутен борд, без чија одлука или без чија согласност не можеше да биде спроведена ниту една економска мерка од било која наредна бугарска влада. Ние денес, според оно што го прифати Зоран Заев, сме држава во историски банкрот. Тоа значи дека ниту една историска или било каква друга одлука, пишување на учебник, објавување на учебник, книга, научен труд или било што друго, кој допира политички, економски или не знам, историски теми, нема да може да биде објавена без согласност на грчкиот премиер. Грчкиот премиер ќе биде цензор, кој ќе одпределува или кој ќе дозволува како ќе бидат третирани историските теми во Република Македонија. Држава која своето историско наследство, која својата историска наука, кој стојато историско постојање го става во раците на премиер на туѓа држава, може би не заслужува да биде држава. Меѓутоа, ние не еме друга држава, почитувани гледачи. Ние еме само ова Република Македонија. Треба да направиме све да ја зачуваме ова Република Македонија. Во момент, кој е момент на тага, кој е момент на поделеност на македонското општество, да најме сили како да излеземе од целата оваа ситуација. Ние сме мала држава, во моментот големите сили не се на наша страна. Тоа што е на наша страна е вистината. Ајде да се обидиме таа вистина да ја капитализираме во вистински правец. За мене, почитувани гледачи, не постои амнестиран политичар во Република Македонија последните 27 години, кој нема барем 1% вина за ова што денес не се случува во Република Македонија. Да, Зоран Заев ќе оди во темната страна на македонската историја, меѓутоа никој не е амнестиран. Сите ние сме виновни што дојдовме во една ваква ситуација. Сите ние сме виновни што после 27 години не успеавме да ја задржиме државата, да го задржаме името на државата и да ја зачуваме македонската историја. И никој од нас не може да избегва таа своја историска или човечка одговорност. Сите ние сме виновни, некој од нас е помалку, некој е повеќе виновен. Тие кои предвреме ги гледавме работите, се обидовме да ви укажеме на се ова што сега ќе се случи. Не можете да кажете дека не сте биле информирани. Сите од прв до последен сте биле информирани. Ваша е одлуката што ќе правите понатаму. Ние нашето го завршевме. Ви укажувавме, ве предупредувавме. Вие одлучивте да направите нешто поинаку. Тоа ќе биде дел од вашата судбина, ќе биде дел од вашата меморија и ќе биде дел од вашата лична и колективна одговорност
во името на еднината на оваа држава. Господ Грчева, да не ми самирите, ама како ве гледам, има некоја нордиска убавина ке вас. Значи, вие сте родена да бидете типска нова северна македонка. Секако не. Секако не. Може би имам нордиска убавина или јужнословенска убавина, но ја би рекла дека... Више јужно, може само северно. Може само северно. Да, може би и тој термин ке не биде забранен, така да ќе се пазиме од се што носи призвук северно. Веќе ми е страв да помислам за зборот северно. И сега, значи, на одмор нема дојте у Грце, којте на Балтик, тамо, северно море. Ја редко и одам на одмор, редко и одам на одмор. Меѓутоа, овој срам што ни се нанесе, пред се да кажам, еве што најмногу ме повредува и ме прави гневна. Добро, значи, ќе станеме членки на НАТО. Тоа ве прави гневна или не ве прави гневна? Не, прво да се разбереме дека членки на НАТО и на поготово на Европска унија не стануваме уште добро, долго. Еве теоретски да предпоставиме дека ќе станеме членка на НАТО. Ние сега ќе станеме членка на јужното крило на НАТО, кај што досега требаше да бидеме и да припагиме, или на северното крило на НАТО. Бидејќи е глупо име со Северна Македонија, држава со име Северна Македонија, да биде членка на јужно крило на НАТО. Значи, ние сега веројатно со Шведска, со Норвешка, нели? Шведска е неутрална земја, но Норвешка си е членка на НАТО, ќе си биме дел на тоа северно крило на НАТО. Да, добро, мислам може да се прават вариации на тема што се ви на тема дека сме веќе северна, ќе бидеме евентуално некаква си северна држава. Јас сметам дека воопшто одлуката да се влезе во НАТО е парадоксална, знаете. Светот се наоѓа во една студена војна која што ја гледаме. Зашто на пример била парадоксална? Еве, одлуката да станеме членки на НАТО. А зошто мислите, која придобивка Македонија ќе има од НАТО? Она што ни го раскажува Стево Пендаровски, дека најднаш ќе добиеме слободни медиуми со влегување во НАТО. Ќе потечат инвестиции од сите страни. Јас би сакал да ве подсетам, дека со тој Стево Пендаровски ве водевте кампања 2014 година. Убаво сум подсетена на тоа. Вие бевте на листа 2014 година. Значи, вие бевте на листа со Радмила Шекеринска, кој 2008 година велеше дека за 6 месеци ќе станеме членки на НАТО. Како се станува членки на НАТО ако не се смени име? Вие 2014 година агитиравте за платформата на таа политичка партија. И сега велите дека не бегам од тоа минато, не бегам апсолутно од тој дел на моето политичко работење и дејствување. Радмила Шекеринска не беше на листа, уште тогаш имавме сигнал. Вие бевте со раната дискусија. Да, точно. Кој ќе треба да ги спроведи? Но највисокото раководство не беше на листите. Тоа беше добар сигнал за тоа што не очекува. А јас некако ги исчитувам тие сигнали и се осмелив тогаш да кажам не на таа политика. Да, но вие бевте на листа на партија. Вие рековте да, вие рековте не, бидејќи го бойкотира парламентот, но ние не рековте вие не за членство во НАТО. Вие 2014 година немавте ништо против членство во НАТО, а знаевте дека во НАТО се влегло со променето име. Сега не смееме да предлачите да глумиме. Цела Македонија да беше, цела Македонија. Марија Магдалена, која еве, не знам, била невина од Игор Родовец. Не, апсолутно Родовец. Нема невиди во овој процес. Значи, вие сте биле дел на таа политичка партија. Така е, точно вие така. Сте агитирале за членство во НАТО. Сега велите, не треба се влезе во НАТО. Видете. И било на било која партија да се биле член, сите наши партии има консензус дека треба да се влезе во НАТО и Европска унија. Тоа не беше кредибилитет. Специфика на социјалдемократскиот сојуз. Но тоа ви го зима од раце кредибилитетот да критикувате се и се што бидете. Вие сте биле дел на тој процес. Вие сте агитирале и сте убедувале луѓе дека треба да гласат за вас, за таа политичка платформа. Е, сега ќе ви кажам дека не е така. Бидејќи, јас сум во целото моје битие демократ. Јас сум човек кој се бори и другите ставови да се чујат. Јас моите ставови сум ги кажувала многу јасно во социјалдемократскиот сојуз. Се согласувам. Вие сте биле 3 месеци. И сум го кажувала. Не, да, сте биле 3 месеци. Сум работела многу кусо и тоа како експерт. Еве, велите сте биле демократ. Па ако сте демократ, тоа не значи не е ама не. Мој став. Не, се извинувам. Ако сте демократ, тоа не значи дека треба да агитирате за програма кој не верувате. Значи, вие сте универзитетски професор, а ако агитирате за нешто, а сте агитирале 2014 година за членство во НАТО, со кој морален кредибилитет сега го почнувате интервјуто и велите не треба да станеме членки НАТО? Треба или не треба? Не треба.
И ништо тука што се окаже, ви кажам дека не треба. Што се каже ле 2014. Под вакви уцени не треба јас тоа интерно сум го кажувала, меѓутоа знаете. Купу не важи. Не е така. Сте станале, сте се освестиле и нашите партии немати тоа. Стопати сум го кажала демократски капацитет за 0,1% некој да им се разликува во ставовите. Кој прифаќате ли тоа? Јас конечно и за образованието кое што го водев и чија што програма излезе на крајот после огромна работа. Не да дофамин, не се испочитува дури ни она што јас го ставив на хартија 30 Крчу. Страници. Значи, ја не морам, ако сум член на партија, да се согласам со сите неизини ставови. Барам да се почитуваат и ставовите на оние кои што различно мислат. Еве, нашата нова партија, Глас за Македонија, на тие основи поставена. Ние мора да најдеме консензус со различните мислења. Овие наши големи партии се догматски, најмалку демократски и апсолутно немаат абсорбциона мок на никој што размислува макар малку различно. Јас сум човек познат, мене ме знаат луѓето. Може би е тоа тврдоглавост, може би е тоа сигурност, како сакате наречете го, не јас секогаш сум имала собствен став. Името Северна Македонија е прифатливо или неприфатливо за вас? Ама апсолутно неприфатливо, ве молам и било кое име прекрасување придавка во меѓу вашата, Република и Македонија. Во вашата фамилија се радуваат или жалат поради името Северна Македонија? Ма немојте ви се молам, прво мојата фамилија е почината за среќа, вела мајка ми и татко ми. И се сака да кажете дека немате жив член. За среќа дека немате се починати член на фамилија. Не, ќе ви докажам, значи, фамилија, оставете ме. Фамилија, значи, брат, сестра. Мајка, татко, брачен другар, браќа, сестри на брачен другар, тоа е прво колено, второ колено фамилија. Брат, учетки од моја страна, дали, тоа е мојата фамилија, мој тетки, дали, и стрини и така натаму. Слават или тагуваат поради името Северна Македонија? Во мојата фамилија зборувам за Шопова Солза. Јас сум Шопова Солза, мажена Грчева. Во моето семејство е траур заради оваа ситуација. Јас потекнувам од едно семејство кое што оставило и изорало длабоки културни траги во оваа Македонија. Сега во интервјуто да ви собраќам ко Солза Грчева, како што ве знаеме и ве најавуваме, или ко Солза Шопова. Или би ми било или драго и едно и друго. Значи по потреба. Не, ако, по треба, потреба, ако треба да зборите, јас, ако треба да зборите за потреба? Ако треба да зборите за промена на името, тога сте Шопова. Ако треба да зборите за нешто друго, тоа сте. Не, апсолутно, значи, ја се гордеам со двете презимиња. Значи, јас ве прашам конкретно, дали во вашата фамилија се тагува или се радува за промена на името? Јас во мојата тесна фамилија која што ја подразбира моите деца, мојот сопруг, моите први роднини по мајчина, по таткова страна, ниту еден не прифаќа ваква работа, а повеќето од нив се вклучени во оваа борба во која што ќе бидам, индискретен. Ако делот на Шопова има една вертикала македонска, дали делот на Грчева има грчка вертикала во својот идентитет по делот на фамилијата на Солза Грчева? Знаете како, јас не можам тие вертикали во име на друг да ги зборувам. Дали, јас ја знам вертикалата дали делот на вашата, мојот сопруг имали, и на нашите деца. Има ли грчко потекло? Тие се, па имаат грчко потекло, да, се разбира, затоа и се викат грчеви. Зато ве прашам. Но знаете ли колку различни потекла има во наша Македонија, па си се чувствуваат луѓето македонци? Зато јас ве прашам, дали семејството на Солза Грчева, грчкиот дел, се радува, а овој македонски дел тагува за промена на името Северна Македонија? Знам дека ви е тешко. Не можете така да ги пресечете работите. Не можете да ги избегнувате овие прашања. Не, ве, јас подиректно од вас ќе бидам. Многу подиректно од вас ќе бидам. Значи, за еден дел од фамилијата јас и не знам што мисли, не сме контактирале во последно време, но еве ќе ви кажам. За Грчеви, кои што потекнуваат од Струмица, кои што се братучеди и братучетки на мојот сопруг, тие сите многу жалат, тие се во македонци се чувствуваат, значи 100%, да не кажам кој Амди Бајрам да лицитирам со поголеми проценти, и сите дома го имаат Александар Македонски на плакета. Еве тоа, ако сакате да ви одговорам. Грчева, тој сака да го слушнам. Бидејќи тие ја постигна својата цел, ги поделија фамилиите по ова вертикала, по ова прашање. Значи, тие постигна својата стратешка цел, се карат семејствата, да се карат луѓето. Дали се за Северна или не се за Северна Македонија? Ние станавме Лелејска гора, што ја учев на учебниците. Да се руинира македонскиот дух.
Абсолютно. Да се руинира македонската стратегија, абсолютно, македонското национално битие. Знаете, на толку емигрирани луѓе во Норвешка и во Шведска, може би и заслужуваме да бидеме Северна Македонија, бидејќи не сме успеле да направиме ништо 27 години да ја направиме ова Македонија нормално место за живеење. Тоа ми беше, затоа инсистирав на тоа прашање. Овие луѓе или тие нивни спонзори и ментори успеа во својата стратегија, не раскара, не разнебитија. Ама тоа го успева они наметна... од почетокот на 20-тиот век, не е од сега само. Апсолутно, апсолутно. Па не, не се овие поделби од сега. Македонија е жртва на тие поделби и никако од народов да се свести дека мора да застане за една единствена работа, да си ја сочува државата. Но најкривиот се сите политички елити во целиве овие 20 до 28 години. Не направија национална стратегија. Они го знаја ова име од овој проблем од 93 година, го забошотуваа, примитивно се однесуваа кон него, незрело, без знаење, без мудро играње со меѓународната заедница, да дојдеме на крај престрелачки вод. Значи, ниве не кабајата што 27 години се чувствувате ова не се случува. Дека сега сме пред стрелачки вод. Да, јас се чувствувам дека сме пред стрелачки вод, само се надевам и мислам и градиме заедно со сите политички и неполитички граѓани. Имате уште некој оптимизам? Имате уште некој надеж? Абсолутно да, абсолутно да. Пите, кого читате договорот? Чекайте, значи, тој пат треба да се изоди. Кого читате договорот? Добро. Нели, кој што го декласифицира пред 3 дена. Добро. Значи, ако се чита тој декласифициран договор, нели, владата го декласифицираше пред 3 дена, тамо се наоѓаат одредени елементи кои де факто можеме да ги означиме како историски банкрот на една држава. Ко Бугарија влезе во финансиски банкрот, не ја ставија валутен борд да може да управува. Да, бидејќи ние сега се соочуваме со еден историски банкрот. Нас сушно со тој договор кој го има договорено Заев и Ципрас, ни ставаат еден историски валутен борд кој ќе ни ги контролира, кој ќе ни ги менува сите учебници и кој ќе ни дава согласност за издавање на некои идни учебници во Република Македонија без разлика дали се буџетски финансирани или се финансирани од приватни средства. Ние значи во моментот сме држава пред историски банкрот. Па не, ние сме држава без суверенитет. Ние сме држава која што сега докажа, ќе докажа ако овој процес отиде до крај, тврдењата на сите наши душмани дека сме вештачка творевина и тоа е еден многу опасен историски момент. Не, не, дури има. Ние ќе добиеме трајна референца, до сега имавме привремена, се занесувавме дека можеме елегантно да се извлечеме од тој проблем, но сега ќе имаме трајна референца. Ние повторно нема да имаме име. Ние ќе имаме нешто што личи на пасворд, не личи ни на име. Не, не, Грчо, значи, многу е полошо. Ние сме абсолютно двата темела, двата столба ни се уништени на државност. Ако до сега велеа дека сме држава која формирал Тито, сега, по слово што ни го кажа Заев во вторникот, ние сме држава која расформирал Заев. Значи, ајде да ве формирал Тито, ке најте некоја логика. Па дури може чувствувате и добро, и срекно, и гордо, и така натаму. Но да ве расформира еден Зоран Заев, тука не може да најте ништо што може да ве направи горд, срекен, напротив, ве прави нестрекен, ве прави мизерен, ве прави понижен. Човеков во вторникот дојде и расформира цела македонска историја, цела македонска државност. Откажа, како не знам, од лепра од се што е кои сменатите 5, 10, 15 или 20 века македонска држава. Он се откажа од нашето минато. Од све? Од се. Од се. Значи го избриша, ќе го избрише, еве ако отиде до крај спогодва, нашето минато. И тоа е. Председател на... Ги избриша нашите малцинства во соседните држави. Све. Ние сме херметичка. Се чудат другите, нашата диаспора во другите континенти. Што ќе прават сега? Го руинираше нивните позиции, таму ги избриша. Грчева, ние сме херметички, затворена нација. Нација херметички живе во еден простор кој е вакуум простор, кај што ништо не може да се случува, кај што ние не гравитираме инфлуенца ни надвор од нашата граница, а ни ни примаме внатре во нашите граници. Ние сме инвитро нација од вторникот според Зоран Заев. Ние сме држава која е во историски банкрот, председател на тој историски валутен борд кој ќе ја раководи историски Република Македонија е Ципрас или некој нов и еден грчки премиер, кој ќе не одлучува што ќе имаме учебници, кои учебници ќе ги дозволиме. Кошто јасно вели дека македонска нација тие никогаш нема да дозволат да постои. Абсолютно. Кој што веднаш се пофали кај својот председател дека извојувале голема победа, што е точно. Прифатени се црвени линии, какви што не можеат да сонуваат.
двата столба на нашата државност, Уставот и внатрешната употреба, ергомнест, тоа е веќе крај за Република Македонија и за суверенитетот нејзин и за сравнување на секоја позиција меѓународна наша. Значи, се прекршени еден куп меѓународни правни норми од заедницата која што цело време не убедува дека треба да имаме воспоставување на правни држави, правен поредок, поготово се инситира тоа за земјите од Западниот, значи, Балкан, од вторникот, а сега се погази се. Од вторникот наваму. Не постои време на спогодба. Не постои. Од 95-та година. Значи не постои Киро Глигоров и се она што го правил Киро Глигоров. Од вторникот наваму не постои пресуда на Хашкиот суд. Значи не постои Никола Груевски. Од вторникот наваму ние сме бебе кое е направено во епрувета. Јас ке си дозволам, јас ке си дозволам Хашката пресуда, бидејќи дозвол... имаше толкувања од врвни правници кои што велат не, таа треба да се чува и да се употреби. Не, тоа што ние сме валидност, тоа што ние сме прифателе, тоа што ние сме прифателе. Јас ке ви цитирам една песна или една строфа од една песна. Три дена на рацете носевме збрана. Со тага и болка на погледот, срцен и секоја капка од твојата рана ко крвава жар ни капеше в срце. Ова е Чичкови. Очиот таа сржа. Да. Од ова се откажуваме, така? Така. Нели? И душа ме боли. Да. Се од ова се откажуваме, но на негова песна на Грамос. Така. Ако ви текнува. Се откажуваме све. Се откажуваме од Асно. Се откажуваме 2008-2009 година, ако не се лажам, Людмил Спасов, кој држи катедрата на Блаже Конески. Ние од Блаже Конески сега се откажуваме, нели? Людмил Спасов, кој бил член извршен одбор на СДСМ, извршен комитет на СДСМ, сега е глава нешто за образование или му се слуша гласот, син му е еден од советниците на Зоран Заев, доби 8 септемвриска награда за Евангелието од Кониково, 1850 година, значи некаде пред два века, е откриен текст, открија фински научници сега во Александријската библиотека, значи е напишан текст, кај што за прв пат едно Евангелие е преведено на јужнословенски диалект, значи на македонски јазик. Се откажуваме тоа. Бите, нема нешто што ние не се откажавме. Гоце Делчев, Александр Македонски, кој потекнува таму од Пела, Крсте Петков Мисирков, го прогласивме, таткото на Ана Павлова Данева водеше еден месечник и тој месечник пред 15 година Ана Павлова Данева беше подпредседател на СДСМ заедно со Зоран Заев, Јован Павловски, и го прогласи пред 15 години Крсте Петков Мисирков за човек на минатиот век. И од тоа се откажавме, роден во Егејска Македонија. Значи се откажавме од се и се што. Ќе ви кажам уште една работа од која што се откажавме. Се откажавме и им забрануваме фактички на нашите историчари и археолози да се бават со својата струка од сега па понатаму. Што кога ќе дојдат до клучни историски хартии? Што кога ќе дојдат до клучни археолошки наоѓалишта? Што, ќе треба да ги викаат грците на помош и да речат дајте ова носите го кај себе, Михайло, не ни припаѓа нам. Михајло Апостолски беше... Што станува со историската и археолошката наука, еве и од сега натаму? Михайло Апостолски беше прв председател на МАНУ, Блаже да. Конески беше втор. Да. Блаже Конески е татко на македонскиот современ јазик. Михайло Апостолски е генералот кој на Белкон влегува во слободено Скопје. Фебрарскиот поход се изучува на сите воени академии во светот. Фебрарскиот поход почнува од Фуштани, тоа е село во Мегленско, Егејска Македонија. Оттаму има три крака. Вториот крак, односно третиот крак преку Источна Македонија стигува до Прохорчински. Значи фебрарскиот поход е главната епопеја на Втората светска војна и почнува од градчето, односно селото Фуштани во Егејска Македонија. Ние се откажуваме и од тоа. Ама ние стануваме територија. Значи граѓаните треба да знаат дека оваа творба вештачка која што сега се измислува на фашисоиден начин. Значи, сега им го враќам оној епитет кој што ни се дели на сите нас кои што се обидуваме да одбраниме националното достоинство и националните интереси на македонскиот народ, кои што бевме нарекувани националисти, предавници, фашисти и така натаму. Ова е фашисоидно чедо, фашизоидна творба која што сега се обидуваат да стават на хартија. Одасно се откажа. Ова е со инженеринг да направите, со генетски инженеринг да се направи Крчева. Измислена творба. Се откажа одасно. Прво го префрливме одасно од Прохорчински во Пелинце, сега да, настан дека и Пелинце ќе го минираме, бидејќи не треба ништо да не асоцира на Асно. Во секој случај ќе треба да се консултираме со сите, со сите дали ни дозволат. Во Пелинце на наша територија да го славиме Асно. Ако ќе видите списокот на делегати на Асно, таму има Атанас Великов Атанасов, работник од Петрич.
значи од Пиринска Македонија. Па има Васил Атанасков Ивановски, работник од Костур, значи Егејска Македонија. Па Васил Глигоров Василев, работник од Петрич, значи повторно од Пиринска Македонија. Па Димитар Влахов, публицист од Кукуш, па Димитар Манджовски, земјоделец од Костур. Значи пет членови на АСНОМ, биле од Пиринска или од Егејска Македонија. Јасно е, ќе ви кажам еден куриозитет на кој што најдов и секој може да најде. Јас тие ги имав иставено некаде на интернет тие податоци, документи кои што не може да се фалсификува. Значи 1893 година започнува голем бран на емиграција, прецеекономска емиграција, кој што потекнува најмногу од Пиринскиот дел на Македонија. На Елис Айланд во Америка, кој што вршале попис американците на сите оние емигранти кои што влегувале во Америка, во графите, тие луѓе од Пиринска Македонија се подпишувале како македонци, заведени се Македонијан. Понатаму, после Крушевското востание, после Илинденското востание, кога стануваат предмет на прогон македонците во тој дел, специјално во Егејскиот дел на Македонија, луѓето што бегаат исто така за Америка, тогаш веќе не само економска емиграција, туку и политичка, така да речам, емиграција, исто така се заведени како македонци. Сега ние се откажуваме од се. 60 луѓе работеле на овој договор. 60 експерти, ангажирани од спонзорите на овој процес, работеле на овој договор. Спонзорите работеле, ја не верувам во тие значи, тимови, ние спонзорите експерти, како работеле. Што работеа на ОКТА, како да, што работеа на територијална организација, да, така работа и да, на ова. Да. Значи направен е договор кој треба да ја разнебити Република Македонија. Тие приказни дека со Северна Македонија го менуваме привременото име поранешна Југословенска Република Македонија. Тие паднаа со јаргомнест, таа лага тие, падна. Таа лага, значи падна. Во клучен момент за македонската држава, ние на две клучни министерства, на чело на две клучни министерства за образование и за култура имаме албанци. Ништо нема против албанците, меѓутоа во период кој се крши македонската национално ткиво, кој се крши македонска држава, ние на две клучни министерства на чело ставаме албанци. Ите, тоа не може да биде случајно. Значи тука има еден цел систем кој е инсталиран во власта на Република Македонија. Уште веднаш реков дека ова се работи за еден сериозно изработен проект. Ова не, ништо не е случајно. Нити е случајна тиранската платформа, ни она булазнење, бладање на Заев во Берн пред албанската емиграција, значи нити еден чекор не е случајно. Апсолутно ништо не е случајно. Еве нека звучи како теорија на заговор. Еве нека звучи. Не е ова теорија. Не, еве нека звучи како теорија на заговор. Сирија, Палестина, Македонија во рок од 5 години, 6 години. Трите библиски имења, трите библиски територии се ставени во одредени конфликти. Значи тоа може да го сметаме и теорија на заговор. Меѓутоа кога ќе погледнете фактите, те не е ставено на некое друго место. Ставена е Македонија, ставена е Сирија, ставена е Палестина. Лулки на древна цивилизација. Ајде да речеме Сирија случајно. Ајде да речеме Палестина случајно. Ајде да речеме Македонија случајно. Ерменија се случува сега. Знаете, сите територии кај што гравитират одредена историчност, одредена библиска историчност, сега се ставени и се перманентно атакувани да биде изменета нивната позиција. И ние да немаме право да се буниме. Па тоа е најлошо, значи ние прифативме да се подпис, само укиниме, да се така, само укиниме. Со еден потпис ние не натера јажето сами да си го донесеме од дома. И повторно ќе речам, ниједна држава не може да биде толкава и крајна и ултимативна и 100% жртва на ниједен заговор без пружен отпор. Ве молам, ние самите се самоукинуваме. Тие му го подаваат пенкалото на Заев за да потпише. Ма, може и со заврзани очи да биде тој ќе потпише. Крчава. Значи, ова е најсрамен чин во нашата понова историја. На Ванчо Михајлов му го нуде ова 44-та година. Па на многу луѓе има. И одби. Значи, Ванчо јасно, Михајлов, човекот кој сме го сметали јасно, за најголем предавник во македонската нација. Одби 44-та. Овој прифати и не само што прифати, овој се гордее. Он вели дека нова историја пишува. Добро, тоа е малку и во неговото образование, малку и во неговиот карактер, не малку, туку малку повеќе, во неговиот систем на вредности, ако сакате, во неговата неукост, во неговата грамзливост, што ја докажа на многу пати, па ние на видеоленти гледавме се, ако не сум ја суд, што може да пресудува, меѓутоа
слепа, не сум глува, не сум, знам за каков профил на човек се работи. И тоа се тие погодни личности кои што се наоѓаат во историјата за да ги вршат овие најсрамни работи. Се извинувам што морам да ве коригирам. Тие ленти што сте ги гледале се од периодот на Република Македонија. Сега Република Македонија не постои, ние сме северна. Не постојат ни лентите, така. Не постојат лентите, ние сме сега Северна Македонија. Ние од Северна Македонија сега вие може да останете од Република Македонија. Ние што сме сега у Северна Македонија не признаваме ништо што сме направиле додека била Република Македонија, така да тоа ќе мора да го респектирате. Сега ќе цинизирам уште повеќе, ќе одам во цинизам, но ќе продолжат да важат бомбите на Заев од како рецидив од старата држава. За да може да бидат употребени изуцена на оние во парламентот, сеќи... кои што утре треба да направат мнозинство за гласање на Уставот. Сеќи... Значи, тие ќе бидат артефакти единствени кои што ќе сведочат за постоење на некоја видиме... стара држава. И сега ќе видиме кој ќе ги штампа новите лични карти. Новите пасоши, да, и тоа ќе биде многу интересно. Новите таблички за автомобилите. Кои фирми тоа ќе го прават? Близки на Заевили, дали близки на Ѓуќев? Кои шахти ќе ги менува? Ние не знаеме. Капаците на шахтите. Таблите по институциите кои ќе ги прават. Пошто тоа се мери. Реновирање на сградите, пазите, треба да имаме ние инженеринги на сградите. Ајде да видиме кој тој бизнис кој тежи милиони и милиони ќе го добие во наредниот период. Па или... можеме да депонираме јас и вие по едно ливче овдека за да го отвориме, да. Па видите, ние имаме искуство од Украина, имаме искуство имам од Косово. Луѓето што беа на чело на бомбардирањето на Косово, после ги добија сите тие бизнеси, дали е тоа Весли Кларк, дали е господјат Обла. Знаете што, ова земја стигна до овде и не мислам да амнестирам никого, ни во минатото, и не треба, не треба. Стигна од криминалци. Димавме нормална држава. Немаше копија за плод да се држиме, која секунда ќе влеземе во Европску унија, во НАТО и така натаму. И да ги лажат граѓаните со некакви розеви бајки. Ја искрадо, ја иструле од натре државата. Од уценети политичари, на крај државата не стана уценета. Таа порака на два дена им ја упатував на граѓаните, не ја разбира. Се надевам дека сега им добре до свест што е се направено. Затоа што ова не се парти, ова се картели. И стојам на тој збор. Ова се клучни моменти од македонската историја, од македонското образование. Ова е период, почитувани гледачи, кој ние треба да се само укиниме како народ и како нација. Треба да се само укиниме како држава. Да ги менуваме нашите учебници и да менуваме нашата историја, да менуваме нашата култура. Во еден ваков зовриен политички амбиент, начело на двата ресори, кои се клучни во Република Македонија, зборам во ваков временски, политички, историски или секој друг контекст, а тој е ресорот образование и тој е ресорот култура, Зоран Заев, начело на тие два ресори, не става министар македонец. Туку тие два ресори ги дава на Беса и ги дава на Дуи. Односто ги менува македонците кои до пред две недели беа начело на тие ресори, и тие ресори ги става во рацете на албанците. Вите, тоа не може да е случајно. Значи не може да биде случајно во клучни историски моменти кои треба да се менува македонското образование и македонската историја и македонската култура, вие начело на тие ресори да ставите албанци. Тоа е систем. На тој систем е работено долго време. Повеќе од 60 луѓе работеа на овој договор кој го потпиша или кој го прифати Зоран Заев и господинот Ципрас. 60 луѓе работеа повеќе од 4 години да дојде до реализација на еден ваков проект. Тоа не е ни случајно и тие луѓе нема ни да се откажат. Затоа е направена смената на чело на овие два ресори. Тоа е суштината на целиот овој процес. Еден ден доаѓа Фрачковски и нешто замотано, ама големо, носи. И еден милиционер со него, тој е носи таа пратка. Влегува натре, му вика на милиционер, ај, оди си ти. И отпакува, кога гледам, амфора. Од Егејско море извален од некој брод. Што ти е бео? Ово е вика од Грилакис. Од почит што му дадовме за солниште, смета на вас како председател треба се одолжи и вие праќа ова многу е редка и скапа работа. Ово е саата тоа спакувано, што ти кажа. Како знаат грците да направат, е подарок од господин Грилакис. Бидејќи не сакаше да ја земеш амфората, еве, ово е Rolex саат, тоа вика чини 15.000 долари. Па, вака, ракавот, еве и ја имам.
Кръчева. Сеќавате на Киро Глигоров. Имаше интервју во мојата емисија и подосна тие сегменти од интервјуто се извртеа и по социјалните мрежи, и по Facebook и по другите телевизии. И раскажуваше таа средба или тие две средби кои ги имал со Фрчковски некаде пред 15 години, тоа се приказните за амфорите и приказните за саатот. Ако тогаш грците биле спремни да дават амфори и саат на Киро Глигоров, како што сами одбели, колку се денес спремни да дадат за ова? Сигурно многу, знајќи го Киро Глигоров, дури и лично, бидејќи е штипјанец, а татко ми потекнува штип, знам дека направи пропусти, меѓутоа Киро Глигоров не беше формат на човек што ќе падне на амфори и на саати, да се разбереме. Ние одиме типично по неентрописки закон на физиката, каде што тонеме, тонеме, тонеме незапирливо. Со секоја наредна структура сме подолу од предходната. Сега не би ме чудало, не сега веднаш, меѓутоа вака за наш куриозитет понатаму да дознаваме и пари каде се префрлени и така натаму. Белјата ќе биде веќе направена, џабе ќе дознаваме ние понатаму и за амфори и за куфери. Дајте да се направи, да се мобилизира ова општество, да го спречи ова. Глете, ова е многу страшен глете, момент. Господи Грчева, американците го донесо Бојко Борисов на власт, му дадоа домашни задачи, доека ги спроведуваше тие домашни задачи, све беше во ред со Бојко Борисов. Пред 10 дена во Москва кажа нешто што веројатно не им се допаднало на спонзорите и пред 3 дена му извадија дека му се најдени офшор сметки на одредени Кајмански острови кои се тешки милиарди долари. Така е. Така функционира и така завршува секој човек кој се нафатил да ја продаи својата држава. Значи ние можеме да Јас сум срекна да се дознае за сите милиарди, дали се на Бојко Борисов или на нашиве овде. Јас сум дури срекна да речеме да се дознае. И не мора многу да чекате. Не, нема многу да чекате. И нема за година, две, кој ќе прочитате тамо во некој бугарски, англиски. Јас не давам олеснителни околности и за пратеници сега кои што прелета, не зборувам за нашиве овде, кои што прелета од еден во друг табор, па други би уште ги жалат. Знаете, за сини или брати има процес во СВО. Сите... Па нека го има, нека има... се видат. Историска одговорност. Имаат огромна историска одговорност. Како велеше Бранко Царенковски кој беше претсател? Како велеше Бранко Царенковски кој беше претсател на државата? Ајде да го видам кој е тој маш што ќе го смени името. И по името го смени поленот на Бранко Царенковски. Да, човекот кој го донесе на чело на СДСМ. Го смени Шекеринска кој беше десна рака на Бранко Царенковски. Нели ДНК-то на СДСМ е ДНК на Бранко Царенковски, значи неговото ДНК всушност и стави ключ на врата на Република Македонија. Не амнестирам никој од ВМРО да помане. Значи не амнестирам никој. Дури сметам дека тоа што вела дека идат на референдум, може би треба да го преиспитат. Јас немам таква стратегија. Не, јас тоа го гледам како јас немам таква стратегија. Една уиграност, извинете, ова што, да викате ќе одиме на референдум, направи... знаејќи дека ќе го наместат референдумот, јас тоа не го гледам како никаква олеснителна околност, туку им давам шанса да се корегираат и да размислат добро. Бидејќи еве ќе ви кажам податок. Според договорот кој нели беше декласифициран од страна добро, на Република Македонија. Еве го. Да, еве, нели? Тоа е тој договор. Тоа е тој договор, нели? Кој сега е достапен, кој сега кој сега да, тоа е страна. Да, да, да. Со ова хартија се укинува правото на моите предци и на моите деца и на моите внуци утре да се нарекуваат македонци и да живеат во едва и видена самостојна Македонија. Како... Ова е таа срамна хартија. Како германците се срамат од таа капитулација подпишана после Првата светска војна во вагонот, така и ние ќе се страеме од таа срамна капитулација по една, две или три години што е сега направено. Генерално во Република Македонија. Значи ова е, мислам дека после Букуриш најтешкиот ден во историјата на Република Македонија. И ако гледаме како Крста Петков Мисирков помина низ историска и лична меланхолија, гледајќи дека нема перспектива за Република Македонија и ги пишува македонските работи, нели? И ги пишува останатите дела. Така веројатно и просечниот македонец денес би сакал како Скарлет О'Хара да легни да заспие и утре да се разбуди и цела работа да биде завршена. Да биде завршена, мислите да некој друг се реализира да, планот некој друг, или некој да друг... се врати назад? Па мислам дека е двојствено. Дека ако може да се врати назад, супер, а ако не може да се врати, тогаш некој друг да го направи. И онда нема никаква историска одговорност.
Немам јас такво чувство. Знаете, и јас би го делела вашето поделена, мислене да не се движам многу на терен. Пос ја се движам исто. И вие се движите на терен, меѓутоа може би дека сме политичка партија, пристапуваат луѓе, ма и било каде каде што ќе се сретнам со граѓани, исклучително загрижени. Не гледате дали излегле, не излегле на протести. Некој од нив се многу и стари да излегуваат. Некој се премногу младија џами кои што не се бават со протести. Ако толку луѓе... Меѓутоа голема загриженост покажуваат. Ако толку луѓе... И јадосаност, и гнев, и се... Ако толку луѓе се против овој договор, тогаш не ли е логично дојте на референдум? А не, со, знаете, со наместениот, со лажниот избирачки список, со над 1.800.000 гласачи, со толку дадени државјанство од Косово. Еве, јас сум против. Не. Еве, јас сум против референдум. Значи, јас сум против референдум. Повеќето од луѓето се против. И тоа сум го кажал јасно во моите. Да, мисле дека тоа е штетно. Но, теоретски, знаете, ако донесите една власт, вие велите хартел, некој вели хунта или било како, да лажира референдум. Да лажира референдум кај што се само укинува Република Македонија. Па нема поголем доказ на штетност на една власт, бидејќи они се уште успева да ги убедат македонските граѓани, дека тие прават се во интерес на македонската држава. Да ја донесете на референдум и да мора да го лажира тој референдум. Може би таа опција, значи јас велам, јас сум против референдум, јас на референдум нема да излезам. Меѓутоа, може би од некој историски аспект и контекст треба ова штетна булумента да се донесе на референдум. Да види дека нема доверба од граѓаните и да го лажира тој референдум. Што ви мислите? А, мислам не. Тоа едва и ке се дочека дека референдумот е успешен, како што Натала Џафери истата секунда му честитаа дека е легитимен па, председател на собранието. Не, не, тоа денес, е многу опасна работа. Они денес не велат. Тоа е многу опасна. Они денес не велат. Договорот важи без разлика дали ќе го подпиши Ѓорги Иванов. Така е. Значи, они не ни чекаат референдум. Не, не, значи, они не ни чекаат референдум. Они ќе го прифатат договорот уште без референдум. Дури референдумот е ставен како факултативен. Ако сака владата, ако се согласи, ако оцени за потребно владата да го направи, дури Зоран Заев тоа го кажа, ќе видиме дали ќе биде обврзителен или ќе биде или консултативен. Или консултативен. Прв пат слушам за консултативен референдум. Значи, прво, сметам дека граѓаните веќе се изјасниле на референдум за самостојна Република Македонија еднаш. И тоа е нивното, нивната определба. И добро, што ќе правите? Добро, што ќе правите? Прво, еве да почнеме продолжите, по постапките. Ако продолжите овие тези да ги развивате, ви имате веќе една етикета дека сте руски човек. А, не сум руски човек, одма пред следната, камери следната да кажам. Фаза, значи ви гарантирам дека следната фаза ќе биде дека вие сте човек на Зоран Верушевски, кој преку оваа структура на луѓе сака да создаде одреден конфликтен амбиент во Република Македонија. Значи, ни тоа се... Зоран Верушевски, ни руски, јас сум си македонски човек со искрени намери дали сте, и желба дали сте, и потреба дали сте човек и одговорност дали сте човек да се избркам. Зоран Верушевски. Боже сачувај, одговорно ви тврдам со човекот ни добар ден не сум рекла. Јас сум го видела на Насамно научен совет на фон каде што ни еден збор немам разменето, не го знам кој. Ке пробат ли да направат конфликт од типот на 27 април? А што имам ја врска со Зоран Верушевски? Па, мислам, јас ве прашам што толку се што толку се возбудивте. Еве можете вие да ме прашате мене дали сум човек на Зоран Верушевски, ќе речам не. Не ме интересира Зоран Верушевски, си продолжам ова приказка, а него не гледам што е па, тој човек. Овој ова што сега се случува е ракопис на Зоран Верушевски. Е тоа не знам, на вистина не можам да исчитам. Ја го гледам ракописот на Заев, Шекеринска, Димитров, па ова почнува, оние што се фронтмени. Ова почнува 2014 година. Ова не е од Господ паднато. Значи, ова почнува 2014 година и финишира 2018 година. Ние сите знаевме дека ова ќе финишира со промена на име. Да. Тоа што не бевме свесни дека ќе оди до едно вакво драматично, сценарио, вакво штетно сценарио. Никој од нас ова не можеше ни да го предвиди. Во кошмарен сон не можеше да го предвиди. Па дури вика Никола Димитров, ова не е најдобро решение. Не, не, ова е најлошо решение. Значи, Централно Балканска република, која Васил Топуркоевски донесе 92 година, е цвеке, е ружа во споредба со ова, што сега ни се има направено. Знаете, за мене било кое решение освен Република Македонија е срам не виде. Ама овде името е нам, овде името е најмал проблем. Кога читате договорот, името проблем, тоа сакам да кажам. Овде кога читате договорот, името е најмал проблем во целата оваа лакардија. Ама се укинуваме ние.
Ние се укинуваме. Ние сме държава и нация, по оди до стеча. Немојте тоа ми нема да ми го кажувате. Се укинавме. Јас живеам по 24 сата со тој Значи, проблем. Ние се укинавме и точка. Све друго е точно така, за мали деца. За мали деца. Ние се поништуваме себе си, стануваме територија. Ние имаме овде голем нерешен проблем со албанците. Веднаш чекат да се смени председателот, да си го донесат, да го имплементираат законот за двојазичност. Знаете, Грчо. Целата една сценографија е поставена веќе. Треба само глумците да излезат на сцена. Ко сме ги гледале оние документарци за Јужна Америка, ко сме гледале како оние компании за банани, да, за ананаси, да, за јужно овоше, правеле нации по Јужна Америка, да, нели? Да, кај што ги цртале границите, па веле, ти си сега Боливија, ти си сега Парагвај, ти си сега Чиле. Јас мислам дека тоа е нешто што се случило пред два века, дека тоа нема шанса да се случи. Денес, значи ова недела, ние видовме како може да се направи нова нација. И око да не им трепни. Ама ние требало да го видиме тоа и на Балканот, не да одиме до Јужна Америка. Да, да сега у моментот. Како е на тајен договор изцртана на карта Албанија? Како? Како е делена Босна и Херцеговина? Нацртана е, буквално е нацртана. Југославија е делена на салфетка Милошевич. Е, молам, за да на крај испаднеме жртва на тие сите големи аспирации околу нас. Голема Бугарија, голема Албанија, голема Србија, најмалку затоа што ги посекоа крилата, Грција и така натаму. И ние овде не решен едно парче територија што миславме дека со 45 да е симнат веќе тој терет од нас, дека конечно имаме нешто што ќе биде суверено наше, ние сега со една подписна една банда го губиме. Па бидете. Мислам, но, народот ќе има историска одговорност, пазите, ако го прифати ова и ако не најде начин да се спротистави на целиот овој срамен пат. Зошто одбрана Солза Грчева во ова интервју? Има дилема почитувани гледачи. Дали да викнам некој од СДСМ, дали да викнам некој од ВМРО. Не може да се мери вината на СДСМ и ВМРО. Во овој временски период, вината на СДСМ е најмалку 80. Да не речем и 90% од тоа што сега се случува. Ако ВМРО има некаква вина, тоа е 10%. Ако учествува на некој евентуален референдум и даде алиби да биде лажиран или да биде фалсификуван тој референдум. Меѓутоа, најголем дел од вината, повеќе од 80, повеќе од 90% е во раците или на грбот, или на товарен Зоран Заев и на СДСМ. Кога човек се соочува со таква дилема кого да викне во емисијата, тогаш одбира човек кој може би најмалку бил непринципијален по прашањето на името, кој може би најмалку правил фаули по ово клучно прашање околу еднината на Република Македонија. Затоа одбрана Солза Грчева. Не дека 100% се согласувам со ставовите на Солза Грчева. Не дека Солза Грчева не правела одредени демократски, политички или секакви други фаули. Да, правела како секој од нас. Жив човек греши. Меѓутоа, во овој комплот на луѓе и политичари, она барем најмалку правела непринципиелни коалиции околу името на Република Македонија. Господине Заев, пред самиот крај на емисијата, да ве прашам доколку Социјал-демократскиот сојуз дојде на власт? Нема доколку, ќе дојде на власт. Значи, моето прашање е доколку Социјал-демократскиот сојуз, нели така, дојде на власт, може ли да дојде до промена на името на Република Македонија? Додека дишам. Додека го дишам овој македонски воздух. И додека ме држи памет. Дека мојот дедо, мојот татко, сите мои предци, јас, мојот син и керка, сме македонци, родени овде во Македонија. Тоа не може да се случи. И не само тоа, верувам дека не постои роден човек во Македонија. Подготвен да излезе пред парламент и да бара промена на устав заради промена на уставното име. Република Северна Македонија, со превод на сите јазици. Името е предвидено да биде за севкупна употреба, а ќе се прецизира со амандман во уставот. Че 34-та година, кој не еме своја држава, формирана е прва егејска ударна бригада, која учествува во Кичево, во Полошко, во Гостиварско, кај што има денови кај што по 400 балисти се е екзекутирани од таа прва ударна егејска бригада, кој што пред да биде расформирана, ја брани границата на Македонија, кај ге Евгелие Кебитолан, че брани границата од грчка страна. Значи, не сме биле држава, а сме знаеле што сакаме. Па во извештајте на ЦИА 42-та, 43-та, 44-та вели, македонскиот народ прво се бори за национално обединување, а подоцна за формирање на комунистичка држава. Значи, тоа не го велам јас, не го велите вие, не го велат нашите историчари. Го вели ЦИА во своите извештаја, сум правил емисии пред 7 години. Значи.
И одеднаш ние викаме, не, тоа не важи. Ние херметички ќе се затвориме. Ќе ги затвориме прозорите и ништо не гледаме на север, ништо не гледаме на исток, на запад и на југ. Ние сме ово што сме тука, не формирал Тито, сега го расформира тоа што е формирано од Тито и се формираме како држава по теркот на Зоран Заев. Па видете, ние не смееме ни ниједен надворешен поим да употребиме, екзон, еми таму и ендон. Значи ние, замислете, во Америки имате град што се нарекува Амстердам, Москва и така натаму. И замислите по... Ние не смееме ништо друго, се ќе биде прогласено за туѓо. По 50... Значи ние по консултација ќе треба да одиме ке сите соседи за да наречеме една улица, едно мало, едно училиште. По 50 години некое дете... Еден град, едно село. По 50 години некое дете во Јапонија ќе учи историја и ќе рече дека таму 2018 година јуни месец е формирана Северна Македонија и македонската нација на таа Северна Македонија е ја формирал Зоран Заев. Ама не кај ни во Јапонија, кај нас ќе се случи. Кај нас ќе се случи. Што Зоран... не држи? Зошто јас и вие дискутираме сега точно за овие проблеми? Значи, затоа што не држи македонската меморија. Или вашо... Што ќе биде со меморијата на нашите внуци? Северно Македонија. Нашите внуци ќе бидат, жители на една држава која е формирал Зоран Заев. Не знаеме судбината на таквите, не е никогаш нешто славна. И ја би сакала да верувам дека ќе најдеме начин да се спротиставиме. Тоа се обидувам да ви кажам. Како ќе најдеме начин? Па прво, толку преседани се направи. Дека ние ова го разговараме. Толку прекршување се направи. Дека ние ова го разговараме, пола Македонија или не знам, една десетина од Македонија отиде во Грција. Пазите, неделата кога се менува името Северна Македонија, кога грците слават. А има грци кои протестираат, па ни ова не им се бендисува, нели? Опозицијската Нева Демократија вели дека ова не е добар предлог. Че еден дел од македонската нација, македонскиот народ, оди во Грција. И кој празник го користи? Рамазан. Че видите, тоа е едно тотално идеолошко, национално и секакво друго обезличување на македонскиот народ. Дури не можам да си го препознам тој дел на македонскиот народ. Ние се со тие луѓе комуницираме, се гледаме, пиеме кафење. Веќе многу и не комуницираме. Не допираме до нив. Многу и не комуницираме, да ви кажам, ова е многу штетен договор кој ако се имплементира ќе доведе до страшна делба во македонското ткиво. А гледам најголема вчера и некои лидери на одредени партии велат сите што ми биле пријатели од Фейсбук, од таа провиненција, од социјалдемократите, ве молам избришете се сами да не се трудам ја да ве бришам. Тој тоа го бара сега, а јас тоа веќе го направив. Значи не сакам веќе да комуницирам. Генералка? Да, генералка има. Знаете, имаше еден момент интересен кога бев во собранието, нели? Цело време бев напаѓан од одредени попримитивни представници на партијата. Имавте груби напади, да. Имав груби напади и во еден момент кога се случи бернскиот настап во Берн на Заев, со двојазичноста, со бабичката, со... Знаете, сите ние гледаме некое наивно човече сакаме да видиме. Божјо човече со раката ставена кој? На... Доека диши? Доека диши нема да го смени македонското име. Доека по негови зборови. Нели? По негови зборови. Но, се сеќавам дека тој момент, вечер тоа беше во Берн, утрен имавме собраниска седница, не се сеќавам на една од комисиите и кога... А, доаѓаше Катица Јанева во парламентот. Тие повторно нешто се обидуваа да капитализираат на моја сметка и јас тогаш отворено им реков. И да бев до овој момент со вас, ова ќе беше моментот кога ние дефинитивно ќе се раздвоевме. Вакво нешто не можам да замислам. Ева, тиранската платформа не се испорача. Тоа е комплементарен проект со овој проект за името и од тоа нема бегање. Да. Од Ваморо и немав некој големо очекување историски. Они според мене биле секојаш на некоја проблематична историска дистанца визави македонската државност. Секој сум имал во еден историски контест многу поголемо очекување од левицата. Па сум видел 44-та година основ. Па не знам, возобновување на Македонска православна црква, па правење на Македонска академија на науки и уметности, па Блаже Конески кој бил, да речеме, торпедиран од луѓе на ВМРО како Антони Милошевски, но сепак е татко на македонската на современот македонски. Тоа беше изучително невкусно и да. Лошо обрати. Значи секојаш очекувањето од левицата, па дури македонскиот национализам според мене бил секојаш лево ориентиран, па дури левото крило во историското ВМРО
било многу повеќе национално свесно отколку десното крило. Така, и прогресивно било. Во историското ВМРО. Па и таа СДСМ е наследничка на партија која е формирана на 43-та година во Тетово. Зошто? Баш во центарот на балистичката творба да биде формирана. Да, да, да. Па не знам Блаже Конески, па не знам Михајло Апостолски. И се доаѓа ова македонска нација, ова македонска држава да биде само укината со лева партија или со СДСМ на чело на македонска држава, територијална организација, ова и така натаму. Рамковен договор. Чите, они точно одбра СДСМ да биде гроборот на современата македонска држава формирана 44-та година. Тоа не е случајно. Не, не, не е случајно, апсолутно, апсолутно не, не е случајно, но ова е врв од она Санта Лет која што ја гледаме. Бидејќи добро рекоте, ВМРО не сум го гледала ни ја никогаш како оно што сака да се представат единствени бранители на патриотизмот и носители на патриотизмот во Македонија. Еден куриозитет што на граѓаните не го знаат. Па 2015 година, како да сме во најжестока окупација заради коалицирањето со ДУИ, тие дозволија во собрание да гласат, значи ВМРО и ДУИ се изгласа, промена на сите заостанати топоними во Западна Македонија и во Кумановскиот регион со албански топоними. Па тоа го прават само луѓе кои се под окупација. Пазете, ги гледавме снимките од Русија кога беше окупирана па ослободена. После германците тогаш си ги враќаа сите топоними назад. Ние дозволивме во собрание со гласање со едни по мене личности кои што сега дознавам, се бавели со криминал, со препродажба на работни места и така натаму, стискаат зелено копче за редефинирање најсрамно на 50 на топоними во Македонија. Замислат, ја овде немам кого да амнестирам. А зошто немам кого да им амнестирам? Криминалот им е идеја водилка и спојка и мајка и татко на овие наши гарнитури. И затоа сум бесна. И затоа се формираше оваа партија, без да знам дека ова ќе не чека ваква жестока битка. По мене, главната битка треба да биде исчезнување, борба тешка со корупцијата во ово општество. Ако воопшто имаме општество, ако успееме да се избориме, да не остане Македонија ваква као што е. Не ми дозволувате да кажам моменти на оптимизам, од каде гледам моменти на оптимизам во целиот овој дозволи, пат што треба јас ви дозволи све да кажете. Не само поради грлото и гласот што ме е фатен. Да, добро, туку, тоа го употребувам, го да, злоупотребувам. Да, туку и поради фактот дека во изминатиот период сте биле најконзистентна да, по прашањето да, на името. Да. И кога размислов кого да поканам во оваа емисија, одлучив да поканам човек или жена или политичар кој е најконзистентен. Дали се согласуваме 100% или не согласуваме 100%, тоа не е битно. Но вие сте биле конзистентна по ова прашање. Апсолутно. Значи сте имале пропусти, сте имале работи со кои не се согласувам, сте имале можеби непринципиелни позиции, но тоа не е битно. Не, јас сум имала секогаш принципиелни. Но, не, не сте имале непринципиелни, не, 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 не сте биле дел, сте биле дел кој агитирал, не е битно, тоа на почеток годевме. Но, во целава ова работа, ставајте по името или по прашањето името, не сте ги менувале. И тоа е нешто што треба да се подржи и да се респектира. Знаете, тоа си е фамилијарен еден кодекс. И ко велите оптимизам. Ево што, ко гледате тој оптимизам? Епа, ајде каде, да се спуштиме. Па ни завршува емисијата, мораме значи кратко да окаже тоа. Значи, во што го гледате тој оптимизам? Кај да воедна реченица, кај гледате оптимизам? Прво, сега кога ќе влезе во собрание овој меѓународен договор. Да, и шо ке пазете, дека не смее да биде гласан со 61. Дали ќе се тепаат натре пратеници, дали се спремни тоа да го прават, меѓутоа не треба да дозволат да биде изгласан со 61 пратеници. Добро, ќе биде изгласан. Меѓународен договор кој што содржи промена на устав, значи тоа е кршење. Ние ме председател на собрание. Ние ме председател на собрание кој го заменува врховниот командант кога отсутен надвор од Македонија, кој не е избран со 61. Кој не знаеме како е избран. Видите, значи овде во оваа држава сега ќе поминува се и се што. Ама тоа е добро. Ќе поминува се и се што. Може да се оспори утре, се може да се оспори. Значи не можете вие да направите 100.000 преседани го имате, правни го имате, и ништо го имате да не договорот, така? Го имам договорот. Како абсолютно вели, како вели Радов на средбата со Ѓорги Иванов пред 2 дена, пред 3 дена у Софија. Договорот меѓу Македонија и Грција вели дека не може да биде враќа назад. Еднош, ма пуштете бетонир, го Раде. За сек... Да, па пишува во овој договор. Пуштете не, го Раде, што вели Раде. Ама пишува во овој договор. Не може да биде менуван.
Ко ние ќе го ратификуваме у парламент? Енде. Не. Точка. Не. Кој парламент? Па, не е легитимен парламентот. Епа сега, нели вели дека сала за фери? Епа сега ќе влеземе у правна битка? Да. Како тоа? Наназад ќе докажеме дека сме имале пуч во парламентот, дека парламентот не е конституиран на легален начин, дека немаме легитимен председател и се што произлегува од таму наваму е нелегално, како тоа? Крчева, имате среќа што не сте у парламентот. Зашто? Вите, он има среќа што не сме ја во парламентот. Дали ќе гласате за или против? Вие сте дел на парламентот, ако бевте у парламентот, која има разнебитона Република Македонија. А, во тој смисол да. Овој парламент, во мандатот на овој парламент, е разнебитена Република Македонија. Можеме ние да наоѓаме милион објаснување, милион причини, милион за и милион против, во мандатот на овој парламент, Република Македонија сама се самукина. На нејзино место дојде Северна Македонија. Сега е петок. 15 јуни. Ама не сакам во минато време да зборувам за сопствената држава Република Македонија, таа не смее да се претвори во Северна Македонија. 15 јуни. 15 часот и 2 минути. Ова веројатно е последно интервју кое Васко Евтов и со за Грчева го прават ко граѓани на Република Македонија. Следно то се плашам дека ќе го правиме ко граѓани на Северна не Македонија. Не сакам ваква апокалиптична завршница на една емисија да направиме, затоа што не сметам дека бело знаме некогаш се дигнало и сега треба да се. Вие завршете емисијата. Како би ја завршиле? Еве како ќе завршам. Ајде, ја ви дам шанса да ја завршите. Се што мисли за Македонија, да се спречи овој срам под едно знаме, независно од партија, ништо партиите не се важни. Граѓански здруженија, граѓани и така натаму. Да се организираме најмудро да не помине тој референдум. Тука е нашата најважна битка, бидејќи само референдумот е иреверзибилен, од него нема враќање. Све ова друго крши толку многу законски норми, устав и така натаму. Но референдум ако се лажира, од тоа враќање нема. Ете, со тоа ќе завршам емисијата и со една надеж дека граѓаните, народот, кој што македонците, кој што не се прашани, пазете во оваа држава не само што нема национален консензус, нема ни политички консензус за оваа авантура. Значи, народот мора како носител на суверенитетот да се избори, а ќе се избори со тоа што референдумот ќе пропадне. Ми беше задоволство. И мене. Господине Заев, пред самиот крај на емисијата, да ве прашам доколку Социјал-демократскиот сојуз дојде на власт? Нема доколку, ќе дојде на власт. Значи, моето прашање е доколку Социјал-демократскиот сојуз, нели така, дојде на власт, може ли да дојде до промена на името на Република Македонија? Додека дишам. Додека го дишам овој македонски воздух. И додека ме држи памет. Дека мојот дедо, мојот татко, сите мои предци, јас, мојот син и керка, сме македонци, родени овде во Македонија. Тоа не може да се случи. И не само тоа, верувам дека не постои роден човек во Македонија. Подготвен да излезе пред парламент и да бара промена на устав заради промена на уставното име. Република Северна Македонија со превод на сите јазици. Името е предвидено да биде за севкупна употреба, а ќе се прецизира со амандман во уставот. Врвот на светската медицина и во Македонија, патентиран во САД, студиски потврден на Пен Стејт Универзитетот во Харвард, произведен во Германија. ЦЕХА, од Гелита, Германија, за здрави коски, тетиви, лигаменти и менискус. Не секој алфа е и ЦЕХА. Барајте го оригиналот ЦЕХА, барајте стриктно од Гелита. Не секој алфа е и ЦЕХА. Избегнувајте фалсификати, барајте оригиналната ЦЕХА. Ова беше емисијата во Центар, почитувани гледачи. Ние се гледаме идната недела во истото ова време. Ќе биде последната емисија во Центар во оваа календарска сезона. Затоа немојте да пропуштите. Знам дека има фудбал, меѓутоа идната недела сигурно ќе биде добра емисија, веројатно на исто ниво како што беше емисијата оваа недела. Значи се гледаме идната недела во истото ова време. До тогаш пријатно вечер Македонија. Си уште пријатно вечер Македонија, каде и да си. Одесен, се надам дека не морам да кажам пријатно вечер Северна Македонија, каде и да си. До тогаш се гледаме идната недела во истото ова време. Погледање.